Голем е интересот за згрижување деца во детската градинка Ангел Шајче во Куманово, информираат од оваа установа. Од неодамна, согласно здравствениот протокол, надлежните дозволија проширување на капацитетите во групите. Имено по измените, капацитетот во групите од 2 до 6 години е зголемен од 15 на 20 деца, а од 20 на максимум 15 деца е за групите до 2 години. По ова во Кумановската градинка можат да престојуваат 1160 деца, наместо 796, како што беше претходната година. За сега можност да ги носат децата имаат самохрани родители и родители кои се двајца вработени. На листата на чекање за прием во градинка во моментов се 80 дечиња. Оние кои што веќе цела година плаќаат за место, меѓутоа, бидејќи протоколите беа ограничувачки, бројот на деца во групите беше ограничен и тие плаќаа за место и сега имаме можност на комисија што ја одржавме на почетокот на јуни, тие деца повторно да се вратат во своите групи и им, доколку има простор некаде, бидејќи е зголемен бројот на деца во групите, да примиме нови деца согласно протоколите. Училишните групи за децата до 10 годишна возраст при Кумановската градинка за сега не функционираат поради големиот притисок на дечињата од предучилишна возраст. Кај нас знаете дека нашата установа, нашата градинка, со години наназад има пет училишни групи, кои што до започнување на пандемијата нормално си функционираа. Меѓутоа, сега во овој период, бидејќи имаме голем притисок на деца од предучилишна возраст и протоколите не дозволуваат повеќе, и просторните капацитети не дозволуваат, ние не сме во можност да примиме поголем број на деца и деца од училишна возраст. Сакам да напоменам дека минатата година со одлука на влада има препорака до локалната самоуправа, општината, да обезбедат, доколку се во можност, дополнителни простори, преадаптација на определени простории за потребите на градинката, да обезбедат стручен кадар и да дадат согласност за итни и неодложни работи во траење на самата пандемија од COVID-19. Меѓутоа, доколку се најдат услови и можности, општината се надевам дека тоа ќе го направи. Проектираниот капацитет во нормални услови во Кумановската градинка е 1229.